Дали Македонија треба да влезе во Европска Унија и НАТО? Македонија. Па Македонија, Македонија нема што да кажеме за Македонија. Македонија стара држава, а за името ќе биде онака како сака Западот. А дали треба да влезе во Европска Унија и НАТО? Е, јас сум против тоа, да ви кажам па. Затоа што ако беше добро во Европска Унија и Англија ќе останеше. Еве, човекот со нашо е од Хрватска и тие кукаат од таа Европска Унија. Не мислите дека ќе има некакви придобивки Македонија? Обичниот човек не. Ќе имаат политичарите. Апсолутно да. Тоа е иднината на нашата држава, затоа што сметам дека тоа глобално семејство ќе не воведе во нов ред на работите, да ги искорениме нашите навики, да мислиме позитивно, прогресивно и да гледаме само напред. А дали мислите дека за брзо време Македонија би влегла во Европска Унија или НАТО? Па јас сум оптимист, мислам да. Дали сметате дека Македонија треба да влезе во Европска Унија и НАТО? Да. Затоа што прво станува правна држава пред да влезе, значи има критериуми вредносни таму, тие мора да се исполнат и потоа има инвестиции. Не мислам дека брзо ќе влезе. Мислам оти ќе се има доста е сложен овој процес за влегување, така да тоа ќе потрае. Македонија треба да влезе во Европска Унија? Не. Зошто? Затоа што не треба. Не треба со Русија да.